Добар ден и од мене и добре дојдовте во новото издание на Магазин. Верувам дека денеска ќе ви го разубавиме ова мрачно и врнежливо утро заедно со мојата гостинка, истакнатата пејачка Јулија Николовска, со која промовираме новата песна Мој си грев, со која се представи на Макфест, а доби и свој видеозапис. Зборуваме за текстот и музиката кои се нејзини, ни ги открива деталите околу инспирацијата, како и за настапите периодов. Затоа останете со нас, со мојата драга гостинка, која што одамна не била во студиото на Магазин и драго ми е што повторно си тука. Добро утро. Добро утро, добар ден, поздрав до сите гледачи. Драго ми е што сум тука. Ти благодарам за преубавата најава. Навистина секогаш прекрасно ме најавуваш. Одлично сум, одлично се чувствувам овде, се надевам. Еве, надвор е малку врнежливо, тмурно, но како велиме народски да ни е убаво и топло на душата на секој од нас. Сигурно со тебе ќе биде убаво и со музика, така. Се надевам, да. Со нашиот разговор, како си утрово, како си периодов, со сите оние настапи и ангажмани, како балансираш заедно со семејните обврски? Така. Па добро се држиме некако, еве, временските услови се такви какви што се, имавме напорен викенд, малце и може настината на нос, може зборам, небитно. Така да, добри сме, фала ти. Да, Одлично. каде настапуваш најчесто периодов, каде може да те види публиката, имаш ли нешто да најавиш за во иднина, каде може да дојдеме, да те слушнеме, да те видиме во живо? Па секогаш има претходна реклама каде сум, што сум. Патуваме секаде, многу често сме низ градовите овде кај нас во нашава убава Македонија. Приватни евенти кои што не ги објавувам, нели, секако тоа се приватни ивенти, така да во иднина да најавам нешто, па што да најавам, работа. Само работа, да. Да. Па добро, ете, освен настапите и оние, нели, живи свирки и приватни веселби, те видовме на фестивалот, на Макфест. Како си помина таму, какви ти се впечатоците од Мој си грев? Па преубаво, искрено, пред се големо задоволство да бидеш дел од 40 години постоење Макфест, јубилеј, едно прекрасно искуство, прекрасно дружење со сите таму, нели? Представување прекрасно се одеше во живо, значи пењето беше во живо со прекрасниот бенд кој што не придружуваше и на Матрица, нели, допуна со се нив. Преубава сцена, преубава организација, се представив со Мој си грев, една преубава песна која што ја имав подолго време во фиока и во мислите, па ете чекав момент кога да биде тоа и ете заврши на Макфест. Така да има убави коментари околу сето тоа, има и хејтерски негој, меѓутоа и тие се секогаш. Кои се хејтерските да ги чуеш? Па, добро, дека може би требало вака, може би требало онака, ме разбираш, може би требало во живо подобро да се испее. Сега ние сме жива материја, нели, жив човек. Секогаш може и подобро, не велам не, меѓутоа јас сум прилично задоволна како сето излезе. Да, а кога ја напиша песната, рече повеќе време дека било во фиока? Па сигурно може би има 2-3 години, да. 2-3 години, да. Фиока. Што те инспирираше, да? Па што ме инспирираше конкретно и тоа и ме праша исто бекстејдж на Макфест, што ме Мој си грев. Па да. Интересен е насловот. Да, привлекува доста внимание и дали е биографска? Дали е? Па види, не. Инспирација е тоа што еве настапи секаде каде што настапувам, некако гледам луѓето, младата, постарата публика, поготово младата публика, некако повеќе ги слуша оние рефрени или текстови во музиката каде што се зборува некаде за некоја неостварлива љубов, некоја така забранета љубов, не знам, и од тука ми е таа инспирација. Така Мој си грев, седнав, напишав музика, текст, чекаше и ете, заврши на Макфест. Се јави ли некој што се пронајде во песната? Како што кажа и ти, повеќето такви песни слушаат за неостварена љубов, па имаш ли коментари од лични искуства на луѓе? Така, да. Па ние генерално можеби и сите може да се пронајдеме во песната, сите сме имале можеби некогаш некоја неостварлива љубов, дали било тоа во млади години или можеби, не знам, подоцна.
зависно како и како. Има коментари, има луѓе кои што ми пишуваат и ден денес, прекрасен текст, прекрасна изведба. Нешто модерно до сега, така, можеби и нешто мој стил, мој фазон нечуено. И така да, драго ми е. Сакаш да експериментираш така и со ете жанрови, нешто поразлично, да изненадуваш публиката секој пат со нешто ново? Па види, да, затоа што, знаеш, некој ќе рече поп или фолк или каде се пронаоѓам повеќе или не знам како. Ајде нека биде поп фолк пеачка, фолк поп пеачка, зошто да не? Затоа што сега живееме во едно модерно време каде што во музиката се применува различни стилови. Така да зошто да не и јас направам некоја така песна. Што не? Да, може да погледнеме и како сето тоа изгледаше, да се потсетиме на дел од песната и атмосферата на Макфест, а потоа секако ќе го прокоментираме и спотот. Може, секако. Да. Ето, уживаме и се потсеќаме и на овој настап од Макфест, кој го осмисли пак и твојот сценски настап, ете стайлинг, како сето тоа да изгледа? Јас само. Да. Сама се грижиш секогаш за својот изглед и настап? Да. До сега да, мада има соработувано и со модни креатори, и во Спасовска и уште неколку, ама конкретно за Макфест јас. Да, како според што те бираш, како да изгледаш, што да облечеш, дали спрема песната или спрема тоа како и се чувствуваш во моментот или пред самиот фестивал? Секогаш бирам нешто што ми е удобно, искрено. Сакам и хаљини, сакам и не знам, спортска некоја елегантна варијанта. Меѓутоа, некако најубаво се чувствам кога сум вака, во панталони, во кожула, во сако, во некое добро дело, како што е и на Макфест. Во хаљина да, меѓутоа, така сум малце постегната. Јас сум некој си така по-спортски тип и сакам да сум полабава, така да секојаш бирам да сум опуштено облечена. Да, и за движење на сцена, веројатно, кога повеќе чекори сакаш да направиш или гестикулации, сигурно е поудобно. Нешто што мене ми прилега, просто. Така е, а деновиве се огласи на социјалните мрежи со некои коментари околу познатите личности кои што објавија колкави суми, да речеме, и цифри трошат на облека, на брендови. Што те поттикна да снимиш такви видеа? Интересно прашање, да, значи следиш се што постирам. Ти спровоцира нешто? Да, па не дека ме нешто им спровоцира, кој знае колку, меѓутоа не можам да сватам прво како може да лупа толкави цени, мислам, кај живееме, ало ние кој стандард го имаме, колку ние може да заработуваме првенствено од музика, за да некој кажува за една вечера аутфитот да и кошта, не знам, 10, 15, 20.000 евра, мислам, кој фейк живот е тоа прво. И како може да си дозволат воопшто такви јавни личности да коментираат такво нешто. Треба да се зборува нормално за музика, за песни, за нешто ново, нешто што планираме, што како. И пред се е нехумано да се зборува за некои цифри толкави, кога знаеме сите колку семејства има кои што едва преживуваат, каде што има ни светот многу болни и гладни деца, а ние да кажуваме толкави цифри. Па дајте ги тие пари, мислам, на некои хумани негли такви акции некаде каде што на некој стварно му е потребно, мислам. Мислиш дека тука е грешката и на јавните личности што одговараат на такви прашања воопшто? Па макар и да има милиони, па макар и да има. Тие водители кои што поставуваат такви прашања, нели, колку чини аутфитот? Заедно, значи, и новинари, и се, мислам дека тоа е се така, ќе бидаме брутално, може искрена, се е тоа така подмитено, подплатено, значи, на никого не сум дала, не знам, некоја цена, цифра за да мене ме рекламира. И не по секоја цена, ме разбираш. Зошто да се плаќа се до тоа, мислам, не разбирам. Кога ти си новинар, евен, ти, Јелена, ме викаш во магазин, значи ти мене не ми земаш пари, него ја доаѓам тука презентирам музика, нели? Ти си ја работиш твојата работа и ти си платена за тоа. Ме разбираш? Да. Значи, многу дискутабилна тема е со тоа што воопшто и самите новинари поставуваат такви прашања и самите наши артисти кои се
ајде да кажам, популарни, isforsirani популарни. Значи, многу е лесно кога позади тебе стои некоја јака личност или јаки родители каде што те форсираат и те гурат по секоја цена и ти просто живееш само у тој филм, ти не знаеш како се заработува на вистински прав начин, затоа што мислам дека со 5-10 песни може да се направи, не знам, некаква си кариера. Можда и може се да не бидам погрешно сватена, има исклучоци од пеачи кај нас кај што навистина добро, одлично си ја работат својата работа. Меѓутоа, ајде нека застанат како мене, да испеат 3-4 сати една свадба каде што јас сама пеам, буквално пеам сама. Претходно бев со бенд, нели, едно прекрасно искуство за мене, бев со Арија бенд. Да. Едни прекрасни момци, прекрасно искуство за себе. Овие 3 години сум соло, како соло настапувам, како Јулија Николовска 3X бенд. Мојот сопруг е заедно со мене, кој што е веќе прочен и одличен тапанар. И ме разбираш, сама заработувам, сама вложувам. Не стои никој позади мене, освен мојот генерален спонзор, тој е мојот сопруг, каде што заедно заработуваме од музиката за музиката. Исто, 2 деца, ете, исчувавме. И мислам дека е, како да кажем, нереален, многу фейк живот да се кажуваат такви цени. Не знам, некако ми е многу глупо, а знаеме, нели, кој што ти кажав, дека има толку болни деца и луѓе кои што стварно немаат што да јадат. А што според тебе, те одржало сите овие години на естрада и воопшто еден музичар, нели, за да биде успешен, освен гласот, дали сценскиот настап е пресуден, дали маркетингот, како што кажа, ако некој добро, нели, се рекламира, има поддршка, може и да стане успешен. Се се купува ви тоа. Мислам сега да бидеме реални. Што е пресудно според тебе, да? Меѓутоа, јас ќе говорам за себе, јас идам некако чекор по чекор и светам дека тоа е вистинскиот пат. И сум таму каде што сум и сум навистина задоволна. Затоа што луѓето ме знаат дека сум голем работник и дека навистина си ја работам својата работа најпрофесионално. Пеам во живо, пеам на матрици, значи, ама пеам во живо, лайв. Не пеам на матрици како што прават, мислам на матрици испеани во студио и они идат само глумат. Повеќето артисти кај нас тоа го прават. Разбираш? Тоа е за мене прво, окей, они може така да фура, да си терат, немам против, ништо, да не бидам погрешно сватена. Меѓутоа, јас знам и болна, онака болна, да дадам се од себе, да биде се како што треба, мислам, како да објаснам. Не сакам да пеам плейбек, не го сакам, искрено не го сакам. А како е повеќе кај нас ситуација, си забележала? Повеќе се пее во живо или повеќе е плейбек? Не, кај нас само се фура, кај нас има многу малку добри пеачи кои што на вистина може да издржат во живо. Да испеат 2-3-4 сати, значи една свадба 3-4 сати активно пење со паузи, нели? Настапите каде што настапувам надвор по нашиве градови се некои 2-2,5 часа максимум. Така да не знам дали некој од па и помладите пеачки може треба да видат и постарите пеачки како работат. Порано важелем за пример постарите пеачки. Сега некако утрендија, не знам, повеќе машки, не знам што се дешава, LGBT или што ли да е, мислам. Не знам, некои чудни времења, но сепак ќе кажам, јас си го бркам својот пат, задоволна сум таму кај што сум, чекор по чекор, си одам и тоа е тоа. Така, затоа ети со децении си веќе на сцената. Па види, веќе 20... Како што кажа и ти, чекор по чекор треба трпение, треба работа, за да се стигне до... А денеска нема трпение, денеска сакаат се преку ноги да се издешава млади кај нас и сето тоа да е премногу isforsirano и луѓето за жал тоа го гледаат дека вау, тоа е тоа. Ствари у суштина не ги гледаат и не ги сваќаат работите такви какви што се. И што ме праша? Да, тоа дека за се треба време, нели, трпение за успех, како што кажа и ти, чекор по чекор да се стигне до нешто. Па да, мислам дека заеднички јас веќе сум
да кажам, повеќе од 20-22-3 години на музичката сцена, настапувам на сите фестивали, добивам многу награди. Прво, второ место за интерпретација за не знам што, на било кој фестивал да отидам, секогаш добивам награди. И сметам дека, не знам, заедно да се здружиме некако, да мислам дека нема некое другарување и онака да седнеме да измозгаме нешто, да направиме сите заедно нешто добро, па чак и концерти мислам дека, нели? Сепак јас сум мајка, сопруга и живееш во оваа земја, правиш и врз основа на тоа што се бавам само со музика, па зошто и да нас да не се даде предност или да се направи некој солистички концерт понатаму. Јас искрено се надевам, кога можат нели од страна да доаѓаат и нели да ги полнат салите со турбофолк и со секаква музика. Мислам дека и ние заслужуваме да бидеме дел од музичката историја воопшто. А спомнајте и дека нема толку дружба. Мислиш треба да се поколегијални меѓу себе музичарите, дали да прават и заеднички песни или заеднички концерти? Апсолутно. Апсолутно. Сето тоа се сведува некако, можеби порано имало некој вистинско дружење, вистинско сакање меѓу луѓето. Сега за жал се сведе само на интерес. Значи додека да имам за интерес и окей, интересен, која ќе нема веќе, тоа е тоа. Така да, не знам, сметам да, заедно некако се сплотиме, зашто јас како поединец не можам ништо да направам без добри музичари, добри автори, композитори, тоа се заедно си оди во пакет. Кај нас е многу тешко и до композитора да дојдеш воопшто. Тешко е исто да влезеш во продукција, значи мене за една песна буквално ми треба пола година, може и година за една песна да се направи. Мислам, тоа е смешно, луѓе, ние ништо не правиме. Ние само се бламираме кој каков аутфит имал, кој каков, не знам, каков мейкап имал, кој каков, не знам, што правила, не. Со не толку битни работи, сакаш да кажеш? Со не толку битни работи, а не се фокусираме на она вистинското кое што треба да седнеме заеднички да го сработиме. Сите се некако у продукција, значи еве, со најдобрите продуценти, значи сум во контакт и секогаш отворена соработката за да нешто заеднички. Па чак и композитори, продуценти исто да ми понудат нешто што може да се направи, да се испе да се направи некоја добра песна заеднички. Исто и јас седнувам, пишувам, значи правам и јас музика, текстови. Нешто заеднички да меѓутоа нема таква атмосфера, нема дружба, тоа сакам да ти кажам. Поделени се? Поделени се и сите се како да кажам, за пари. Едноставно лупаат цифри, цени на некој си таму дошол од не знам од каде и тој си плаќа продолнивата таму и тој има предност, мислам, а нема врска од ворете да има талент и да може да го постигне тоа што се бара на музичко ниво, меѓутоа се некако наблеговме малце по да, подлабоко. Ти согледуваш можеби некои работи бидејќи си нели во тие кругови, па можеш и да видиш дали има дружби како порано или нема, или има ли соработка, или како што кажа и ти повеќе интерес отколку искрено. Па еве искрено, другарство со ако нема колегите. Јас не памтам, еве извадив нов спот за Мој си грев, прекрасен. Прекрасен спот, го работевме со Даре, детето Дара Јовановски, го поздравам оваа прилика. Мене, дали колеги, па не можам на една рака да ги избројам кои што ми честителе. Да разбираш? И од тука јас имам заклучок дека немаме ние никаква навистина сакање, почитување колегијално. А јас имам постирано, значи некој ќе извади добра песна. Дали е тоа од фолк, од поп музиката, без разлика. И поддршка. Јас поделуваш. Споделувам на стори, споделувам на пост, дали е тоа на Инстаграм, дали е на Фейсбук, социјални мрежи, значи поддршка. Зошто да не, ако е стварно добро? Да, ако ти се допаѓа и тебе. Ни еден ме нема споделено. Ни еден. Не дека јас се лутам и дека мене се нешто таа ми значи. Муабетот е да се сплотиме, да заедно застанеме и со заеднички сили да си избраниме музиката, македонската музика, да дојде до предност, пошто дефинитивно доминира странската музика.
А што се случи со Гранд продукција? Еве сега кога спомна и странска музика продукција, па се сетив и на Гранд. Гранд продукција, Бидејќи имаше и да, жена кралица на српски. Момак из другог Момак из другог града, да, не ме заборави исто, не заборавиме исто. Значи, 3 песни ги промовирав, имавме договор 3 месеци со Гранд продукција, каде што и таму се плаќа, меѓутоа се плаќа рекламата, ме разбираш. Во ред, ајде, си платив се, како што кажав, нели, одиш чекор по чекор. И ете, добив идеја, јас нели сум и србинка по девојче, мислам, момачко презиме ми е Влајковиќ. Ја не сум, мислам, Николовска, сум по сопругот, иначе сум србинка по татко и по мајка. И дојде идеја, нели, да снимам и за Гранд продукција. Направивме 3 песни, си спочитува договорот. Односно, не си спочитува скрос и од таа страна, затоа што требаше да гостувам во некој емисии таму кој што беа веќе во договорот, не ме викна и се ја автоматски можам и да ги тужам, меѓутоа не сум таков човек да одам по такви врати, ме разбираш. А гостуваше во некои емисии, во одреден број? Гостував, да, требаше уште во некои 2-3 емисии, не го исполна. Зошто? Па не, играат некоја игра и они веројатно. Океј, јас нема оправдување некоите зошто не го испочитувале, зошто не те поканиле, ништо не ти кажа. Немаат, сега им звониш, они не се јавуваат. Океј, не се јавувајте, чао, живот иде дале, ме разбираш. Ништо не сум изгубила, не сум ни добила сепак. Јас фала му на Бога, луѓето сакаат просто да го слушаат мојот глас. Имам доста работа. Како што кажав, настапуваме. Значи секаде низ нашата земја, држава, овде во Скопје исто, веќе 2026 се полека се потполнува, на моје огромно задоволство. Браво, значи веќе со ангажмани. Сум задоволна. Да, дефинитивно. Да. Така, ете го и видео записот за Маквестовската песна. Точно така. Кажа кој го режираше, имаше ли ти твој удел или некои идеи за спотот, каде да се снима, како да изгледа? Па заеднички, искрено, заеднички со Даре, детето. Измозгавме што да биде, како да биде. Не лутавме нешто премногу сцени, него чисто 1, 2, 3 сцени тука на лице место направивме. Така да се договоривме. Снимајме мене, значи, мојата фаца, моето тело, тоа е тоа, мислам, што треба презентираш песна, нели? И како пишуваш тој дел? И како пишувам, да. А се романтично, емотивно. Си идеше се така спонтано и морам да се заблагодарам на продуцентот Иван Петровски и Јоки, кој што на вистина одлично си ја сработе својата работа и се надевам дека и понатаму ќе продолжи, нели, соработката. Имаш ли и српска верзија во фиока од оваа песна? За оваа песна немам српска верзија, немам. Обично ги правеше, нели, на двата јазика позата. Така, да, немам, а може да седнам да видиме. Сигурно ќе биде поинако, нели? Ама треба се седне и да се види. Па дори помош може да побарам од некој, може би постручно лице во, нели, сепак е на српски јазик, друг јазик, да се, нели, да видиме што може да се направи. Да се провери дали така треба, не треба, така е. Следни планови за самиот крај, уште да те прашам, има ли нешто што е неостварено, што сакаш да го споделиш со нас, дали е тоа настап на фестивал или тука низ Македонија или надвор или песна некоја која што чека да биде објавена исто така? Види, песни има колку сакаш, значи песни на вистина имам идеи во главата, меѓутоа како што кажав, за да влезеш у продукција треба време и да чекаш на ред. Ти си стајна и може ќе дојдеш негде 2029-та, 2030-та ќе дојдеш на ред, ма разбираш? Мој термин? Баш така мој термин. Има продуценти кои што работат само со одредени артисти и тие не ги разбирам баш многу, затоа што имам понудено соработка да заеднички направиме нешто. Значи, ало, плаќам поштено, ма разбираш? На никого не сум останала дужна, може ми останале некои, дали колеги, дали соработници, без разлика. Значи, си плаќам луѓе, зошто само работите со 2-3 артисти во својата работа? Значи, еве, отворена сум за соработка и песни има, што се однесува до мене, јас секој месец мислам дека би објавувала песни. Да, па види, мислам, страниве, нели, соседниве земји како прават? Како прават? Нема, секоја година они објавуваат албуми.
Машинерија. Машинерија Баш. работат, ние не работиме. Ние не знам што правиме. Со една песна и така цела година се шлепаме некако. Ете се надевам ќе биде нешто ново, па да слушнеме и да видиме од тебе повторно да испромовираме заедно. Ти благодарам многу што ми Се беше надевам. денеска гостинка. Ти благодарам за и тебе. искреноста и убавиот разговор. Благодарам. Па да се гледаме само за убаво. Се гледаме апсолутно. А сега ќе се подсетиме и на една песна која што ја спомнавме пред малку, Жена кралица. Да видиме и нешто малку постаро, да се подсетиме на уште еден хит од Јула Николовска. Од мене довидување.